Владата на нашата земја вчера ја одржа 39-тата седница посветена на информациите за годишните програми и планови за работата на повеќе јавни претпријатија, агенции, самостојни управни органи и управни организации, согласно буџетските средства предвидени за 2021 година и планот за рационализација. На оваа седница министерот за здравство доктор Венко Филипче ги запознал членовите на владата со најновите информации за набавка на вакцини против ковид-19 од производителот Pfizer, односно информирал за продолжувањето на интензивните контакти за набавка и испорака на оваа вакцина, вклучувајќи ги аспектите на постапка за набавка која што треба да се спроведе, како и аспекти за регистрација на вакцината. На предлог на Министерството за економија била разгледана и усвоена програмата за промоција на обновливите извори и поттикнување на енергетската ефикасност во домаќинствата за оваа година. Според истата предвидено е средствата од дел 1 на оваа програма со вкупен износ од 52 милиони денари. Корисници на оваа програма во категорија на лица со ниски примања се лицата со ниски примања кои се вработени или едниот брачен другар да е вработен и нивните месечни примања во семејството да не го надминуваат нето приходот од 30.000 денари. Лицата со ниски примања кои се пензионери или едниот брачен другар да е пензионер и нивните месечни примања во семејството да не го надминуваат нето приходот од 20.000 денари, како и ранливи потрошувачи, како што се дефинирани во програмата за заштита на ранливи потрошувачи за енергија за оваа година.